Сите советници од Советот на Обштина Делчево гласаа за во изгласувањето на сите предлог-одлуки предвидени во дневниот ред на денешната четврта седница на Обштина Делчево. Како никогаш досега, советниците од опозицијата дадоа подршка на сите предлог-одлуки. На првата точка од дневниот ред информација од координативниот состанок со субјекти од системот за управување со кризи од Обштина Делчево и Македонска Каменица. Свое излагање имаше раководителот на регионалниот центар за управување со кризи, подкрепено со видеопрезентација. Советниците дадоа согласност и на предлог од луката за доделување на стипендии на ученици прогласени за првенци на генерацијата во локалните училишта, како и за предлог од луката за доделување на помош за семејствата Јанковски и Димитровски, кои во последните пожари што се случија во општината останаа без покрив над глава. Висината на паричните средства кои ќе им бидат дадени, дополнително ќе треба да ги утврдува градоначалникот на општината Дарко Шехтански. Исто така, на денешната четврта седница зелено светло им се даде и на проектите до изградба на локален пат село Стамер село Град и изградба на улици во село Звегор, како и на одлуката за формирање на партиципативно тело од областта на урбанизмот во општина Делчево.